Се враќаме во студиото, како што најавивме, туку е Христијан Бузалковски, македонски мототркач, познат на јавноста. Христијан, добре дојде во студио 10. Добро ве најдов. Повторно си кај нас, зборуваме на ти, еве вака и за гледачите, бидејќи се знаеме и вака чисто да знаат. Јас кажав на почетокот на емисијата во воведот дека ова е предновогодишна емисија, последно студио 10 за 2025 година. Се решивме во оваа емисија да зборуваме за малку поведри теми, за теми кои се поврзани со спортот, со позитивни случувања, со позитивни работи. Мислам дека на сите ни е доста од негативности цела година. Така е, апсолутно се служувам. Бузалковски, како помина годинава за тебе? Можеме ли еден рекеп да направиме сега? Апсолутно. Пред се поздрав до вашите гледачи и да ви се заблагодарам за да има оваа чест последната емисија во годината да завршува со мене. Па генерално сезоната помина во најдобар ред. Можам да кажам дека извозевме до сега најдобрата сезона за мене и за мојот тим и мислам дека и за Македонија кога станува збор за брзинскиот мотоциклизам. Успеавме да настапиме на светско првенство, што беше навистина лично за мене сон. Моментот кој што сум го сонувал од кога ја стартував мојата тркачка кариера во брзинскиот мотоциклизам, а и мислам дека е желбата на секој еден тркач, од овие од балканските земји, мислам дека има желба на оној вистински тркач да настапи на светско првенство, пред се да го освои ние национални, меѓународни, да настапи на европски шампионат, па понатака да настапи на светски шампионат. Мислам дека на секој еден тркач желбата му е тоа, да отиде и да проба да си ги измери силите со оние возачи и тимови од светската елита, така да тоа го направивме. Успеавме да извозиме најтешката трка на светот, 24 часа Ле Ман, што навистина беше еден голем предизвик пред се за мене како возач, знаејќи дека доаѓаме од земја каде што немаме тркачка патека. Одиме на Ле Ман, на патека каде што не сме биле никогаш до сега, сме гледале само на MotoGP како се натпреваруваат оние возачи од елитата во светот, така да беше навистина многу убав момент за мене. И како што кажав, успеавме да се квалификуваме, да отидеме, да извозиме трката која што се одвиваше според коментаторите во последниве неколку години, ако не во историја на Ле Ман, најтешката трка со најтешките услови, затоа што имаше многу дожд, многу падови, мислам дека имаше рекорден број на падови, преку 220 или 250 пада севкупно за тие 24 часа од сите тимови и од сите возачи. Сега, кога зборуваме 24 часа Ле Ман и светско првенство, тоа е различно, нели? Не, тоа е истото. 24 часа, тоа е World Endurance Championship, таа е трка која што трае 24 часа. Има две класи кои што возат во иста дивизија, тоа е Супер Сток и Супер Байк. Ние возевме во класата Супер Сток. Тоа се стандардни мотори минимално модифицирани. Возевме 4 возачи во еден тим и се менувавме на скоро секој 40 до 50 минути. Како подсетување на јавноста, каков мотор возиш? Со каков мотор настапуваше на Ле Ман? Возевме во чешки тим, он има мотор Kawasaki од 1000 кубни сантиметри. 1000 кубика. И можеме ли малку да раскажеме, бидејќи тогаш кога зборувавме, тогаш беше пред настапот во Ле Ман. Сега од кога го помина, може ли да ни раскажеш малку поише за импресиите таму? Па генерално кога ќе си го вратам вака филмот, уште не ми е верно дека бевме на Ле Ман, дека се квалификувавме и дека извозевме, затоа што ние тргаме од тука. Се извинувам, бидејќи не возев јас сам, возеше и Синиша Кочовски, и единствениот мој конкурент од Македонија, ама тогаш возевме прв пат заедно и работевме заедно за прв пат да работат двајца возачи за еден тим, да нема конкуренција еден помеѓу нас двајца. И тргаме од тука со комбе, патуваме два дена до таму, цело време спиеме во комбе, патуваме, се менуваме со возење, стигаш таму, кога стигнавме на стазата, ние палевме Google Maps за да стигнеме од влез на стазата до падокот, затоа што тоа е еден огромен комплекс со сообраќајни знаци, едносмерни улички од кај да влезеш, од кај да излезеш и буквално стигаме и викаме, чекаме кај дојдовме. Стигаш во падокот, само гледаш шлепери.
приколки се отвара на два ката, се крева буквално хоспиталите за возачите, невидено. Ние не бевме во толку добар тим, ама сепак желбата кога сакаш нешто да направиш и да оствариш и да се појавиш таму беше поголемо од тоа што ќе имаме, каде ќе спиеме и сите тие работи. Важно би, многу е поважно да се појавиш таму, нели? Тоа е приоритет. Јас ќе кажам лично за мене целта секогаш ми била да настапам на светскиот ендуранс шампионат. И тоа се случи. Без да ми кажа ќе водиш со моторот 3 години постари, а кидав и ќе возам со мотор 3 години постари, само да отидам да видам што се случува таму, затоа што кога гледаме од тука и кога гледаме на интернет, кога ќе отидеме таму е една друга димензија. Ние кога отидовме таму, си викаш кај дојдов. Сега ти од тука си хајпнат цело време да одиме на Леман, да одиме на Леман, ама кога отидеш таму, кога ќе видиш каква е конкуренцијата, какви се тимовите таму, малку си чекај сега малку, дај сега да видиме, да пробаме, да влеземе, да видиме, да се квалификуваме. Наш целта ни беше само да се квалификуваме на трката, затоа што е буквално притисок, ти се натпреваруваш со светски тимови, те прелетува некој на кочење влегува со моторите, само му читаш на одделото позади, сваќаш дека се натпреварува со некој возач што возел MotoGP, што возел во најелитниот светски шампионат во брзински моторциклизам. И чувствата се помешани, но се на се е буквално едно многу добро искуство. И добро, како беше таму, еве, кога дојдовте, после што? Во Леман? Стигаме, прво бевме 2 недели пред официјалниот, нели, пред да стартува евентот, имаше тестови, тука да се запознаеме и со тимот, и со патеката, со моторот, да видиме како ќе се одвива, да ја научиш, нели, патеката, да видиш конкуренцијата. И уште од првиот момент се снајдовме многу добро. Ние уште од првите два дена тестирање, успеавме да оствариме норма за да се квалификуваме. И тоа беше навистина, онака баш бевме мотивирани, израдувани, затоа што ние, пак ќе кажам, кога знаеш со кој се тркаш дека треба ти да се квалификуваш од времето на Ярд, на Ямаха, на фабричкиот тим на Ямаха, малку е така како да играме некој тим од Македонија, да игра со Реал Мадрид и да биде така. Да се бориш со нив, да. Генерално не бевме ние близко до нив, ама сепак. Да можеш да играш со нив, просто кажа. Ете така. И тестовите поминаа во најдобар ред, се вративме дома, тука бевме недела дена, пак у комбетоварање, пак тргнавме и од тука почнуваат. Имавме паради, имаше низ градот, имаше премногу луѓе, значи цел град живее за Леман, имаше преку 70-100,000 публика. Се сликаат со тебе, делиш постери, те прашуваат од кај си, значи буквално луѓето таму се луди во позитивно. Паралата е со мотори? Или... Да, сите моторите од трката која што ќе возат, сите мотори, сите тимови ги транспортираат моторите до плоштадот, од стазата се оди до плоштадот, со полиција, со сите тие работи, и таму се случува таа манифестација. Потоа се враќаме на патеката, имаме официјални сликања, презентации со тимовите, делење пак повторно се делат постери и утре дента почнуваат. Имаме слободни тренинзи, квалификации, имаш ноќен тренинг, утре ден имаш ушени квалификации, еден ден пауза и од сабота во 3 сат почнува трката и трае до недела до 3 сат. И како беше трката, главниот ивент? Трката ја стартувавме многу добро. Првите 2 сати бевме во топ 10. Што е, ние вака ги гледам резултатите и викам ова се дешава чудо, ние да бидеме во топ 10. А колку тимови беа? Имаше околу 50 и нешто тима. Во нашата класа ние бевме 10, вкупно бевме 18 во тој момент. Да. Но потоа почна многу падови, дожд имаше премногу, значи влегуваш со моторот во кривина, ти не допираш ни на гастање, ништо, само мотор прегу. Врти целиот, те фрла, па среќа се враќаш. Среќа во тој момент имав 2-3 критични момента, но среќа не паднав уште од самиот старт. Од делото, чизмите, ракавиците, вака се завршуваш со стинтот 50 минути, 60 минути колку трае, вака седиш вода, значи буквално од делото ти тежи уште 10 кила плюс. Се сушиш. Не си се исушил, ти доаѓа време повторно да водиш, излегуваш пак. Вториот стинт паднав. Имавме малку недобра координација со тимот
Договорот беше по 33 круга, они на 33 круга ми вара табло уште 3 круга да свртам. И мене во тој момент ми се крши полугата за заменување брзини, бидејќи претходно возачот кој што водеше пред мене имаше исто така пат. И јас возам буквално полека и само на момент влегове на прљав дел од стазата и само паднав и друго вратиш моторот во бокс. Па се тегнеш, па да го изведеш од песокот, па не сме да ти они редарите само нивната задача е само да те тренат од патеката и они не смеат друго да ти помогнат. Значи надвор од песокот они не смеат да го допрат моторот. Ако го допрат моторот те дисквалификуваат. И се мораш сам буташ, сам палиш, сам одиш до бокс, па се прави моторот, па излегува друг, па си дремнал малку таман, мислиш дека си заспал, треба да станеш да возиш. А чекај сега, какво е правилото? Мора да проложи истиот мотор или може заменски мотор? Не, нема заменски мотор. А нема? Моторот што ќе го пријавиш до квалификациите, со тој мотор мора да возиш квалификации и мора да извозиш цела трка. Не смеш да Значи тоа е еден мотор, е за сите. Еден мотор за сите исто. За сите тимови исто тоа важи. Они си имаат по 2 по 3 мотора за резервни делови во текот на тие слободни тренинзи. Ама кога ќе почнеме на официјалното првата квалификација, пријавуваш мотор и толку, нема. И како е, значи кварот мора да се направи на лице место? Мораш да го направиш, ако не де Боже се случи моторот да зариба, тоа е се пакува тоа е ништо, тоа е. Многу мотори се расипа, многу мотори се од падови се искршија на пола, не може да го направиш мотор. Не издржаа до крај. Да, многу не издржаа, многу пример бидејќи имаше преку 220 пада. Моторот паѓа се крши толку се пакува си оди дома. Вие колку пада имавте во вашиот тим? 5 пада. Јас паднав 2 пати, Синиша падна 2 пати и возачот од Франција падна еднаш. И еднаш ни остана моторот без гориво. Поради тимска грешка. Поради тимска не ставиле на време. Па не, координацијата беше да возиме од 30 до 33, 34 круга максимум. Онди на 34 на 35 круга на Синиша му вара табло уште 5. А зошто така? Па некоја дали не е спремен другиот шофер или што? Мискоординација имаше во тимот. Крушифот направи некои така да кажам сериозни грешки затоа што тоа на еден тим не смее да му се случи да не израчуна ти колку круга ќе возиш. Возачот следниот мора да биде спремен и сега ти чекаш, сега ти знаеш дека треба да искочиш за уште 2 круга и они бара табло уште 5. И ти чекаш и моторот само гледаш таму бидејќи таму се многу добро искоординирани сите работи, ти паѓаш со моторот и во тимот ти стига порака. Моторот падна од возачот е добар, трга на ке бокс, го носе со комбе, го транспортира сите тие работи, многу добра организација. И такви некои моменти ни се дешава, но ете сепак успеавме да извозиме трката, да завршиме на 23-то место во нашата класа и да направиме историја за Македонија да има возачи кои што од тука возеле на светско. Мислам дека од Балканот има само 5 души што возеле на Леман. Значи од Македонија дефинитивно прв пат, вие двајца. Да. Прв пат. Да. Добро, во поглед не ми кажа во поглед на падовите немаше некои повреди немаше. Кај никого. Не, за среќа немаше, мислам сега си имаме ние последици од падовите, удареница, набиеница, мене уште ме боли тука од левата страна на грбот затоа што кога паднав удрив на апексот. Но во тој момент не го осеќаш тоа, адреналинот те држи во тој момент и отпосле кога ќе помине 3-4 дена од ивентот, сваќаш дека ме боли. Па се уште ден денес се истегам на вежбање, ме заболува тука позади затоа што се чувствува таа уште. Се чувствува таа. Добро, што е следно сега за оваа година? За што се спремаш? Така, оваа година, односно после Леман се фокусиравме на ФИМ Европскиот шампионат во класата Супер 100.000. Тој шампионат трае од мај месец до септември беше оваа година, имаше 12 трки, 10 долги и 2 спринта. И успеавме да оствариме повторно историски момент за Македонија, повторно да бидам бронзен медалист во таа класа, бидејќи првиот пат бев 2023 година бев исто така бронзен медалист, оваа година повторно. И можам да кажам дека оваа година бевме многу најбрзи до сега. Буквално на сите патеки бев побрз од 2024-та. Од година во година се убрзуваме и јас како возач и тимот како работат на моторот, како се одвиваат сите тие сетинзи на моторот, електрониката, гумите
експедитивноста на питлен да се промени гума и сите тие работи. Така да можам да кажам дека растем и јас како возач и мојот тим заедно со мене. И ете, мислам дека сме оствариле резултати кои што ќе останат во државата за идните генерации кои што ќе доаѓаат помладите возачи од мене да имаат некој пример позитивен по кого би се воделе. Бидејќи јас кога почнав да се надпреварувам, јас ги пробивав сите врати. Јас отидов прв на Алпе Адрија, јас отидов прв на FIM Europe, јас прв побарав барање за да возам на светско. Сите тие работи јас сме ги оделе, јас и мојот тим први. Затоа што немало кој да ни каже, ќе прашаш некој како е ова, не може тоа така, ти мислиш вака, ти мислиш така и нема од кој да побараш совет. Сега мислам дека за следните генерации кои што ќе доаѓаат, дај Боже да доаѓаат, имаат каде се обратат, имаат кого да прашаат, имаат кој да им даде совет, како да се подготват, како да го подготват моторот, што да очекуваат првата сезона, што да очекуваат втората, што третата, бидејќи кај нас сите сакаат да бидат први. Зборувам за мотоспортот, можеби тоа е клучен момент зашто ние немаме толку квалитетен мотоспорт кај нас. Зошто? Ете заради тоа, затоа што сите сакаат да бидат први. Ако не си прв, ти не си добар, а? И тука одма те бутка на психа, си викаш зашто да бидам пример кај нас, ако завршиш ти четврт. Први зборуваме кај нас во Македонија прв на такмичење? Да, се кај нас во Македонија. Ако завршиш ти четврт во јака конкуренција, ќе четврта, а заврши прва слаба конкуренција, браво, ти си прв, ти газиш, ти си најбрз. Тоа се тие моменти кои што јас мислам дека се клучни за да имаме ние квалитетен и јак брзински шампионат. А со каков мотор возеше на европско? На европско си возев со мојот, со BMW-то, S1000RR, 2020 година. Веќе 5 години стар, 6. Имаш ли вака некоја желба со каков мотор најмногу би сакал да возиш? Или го возиш тој што сакаш? Па моментално Кога би бирал онака со неограничени финансии и можности и се тоа? Па, желба би ми било да возам Дукати. Ама мене моментално овој мотор што го имам моментално сега, многу си го сакам и пак ќе кажам, сега може да го сакам тој мотор за 2 години, може ќе дојде Honda и ќе ми рече сакаме ти да бидеш возач на Honda. Така да нема тука правило, ако Honda те подржи максимално и ти ги обезбеди сите тие работи и ти го обезбеди на некој начин животот, ти ќе одиш во Honda. Така да порано можеби сум се врзувал многу за тоа да го возам тој бренд, да го возам тој бренд, да го возам тој бренд. Меѓутоа кога брендот и тоа што ги носи тие брендови во Македонија не те поддржува, зашто па јас да толку паѓам на тој бренд. Така да јас нигде немам објавено каков мотор возам, со каков мотор се надпреварувам, затоа што моторот сме го купиле ние со средства од спонзори од државата што ни помогнала. И така функционира. Затоа на мојот мотор нема ни лепенка од брендот, ни ништо. Тебе не те поддржува самиот бренд, туку Да, апсолутно. И никој не само мене, тоа е проблемот кај нас. Еви во кај другите возачи бренд не поддржува. Зборуваме за Македонија. За Македонија. Зошто е тоа така? Дали е, не знам, дали е многу ли е скапо да поддржуваш еден мототркач? Па генерално е скапо, да. Пак све зависи како ќе се продаде. Што зборуваме за поддршка? Зборуваме да ти обезбедат мотор, да речеме така, и да ти обезбедат финансии за учество во Пак ќе кажеме, тоа е надпреварување, така. Пак да речем. Секој тим различно функционира. Пример, јас сум близок со возачи од Бугарија, кои што ги поддржува пример BMW. И он вика мене BMW ме поддржува максимално. Значи он има BMW кола, BMW мотор, BMW скутер, буквално све. И он не се замара, он знае дека на 1, 2, 5 јануари 2026 он ќе има нов мотор за другата година и тера. А пример, кај нас се сосема поинаку, доколку обезбедиш ти буџет, доколку најдеш спонзори, доколку те поддржат, ќе одиш напред, доколку не, тоа е тоа. Да. И тоа претпоставам дека кај нас не оди баш така лесно. Па Обезбедување на спонзори пред се. генерално да, не смеам да се пожалам. Имаме спонзори и компании кои што навистина ни помагаат и сум многу и горд и благодарен и среќен заради тоа.
Но ова е спорт каде што секогаш треба уште. Така да секој пат се бориме да оствариме што е можно повеќе и спонзори, и поддржувачи и луѓе кои што ќе не поддржат и ќе го сакаат тоа што го правиме. Бидејќи јас секогаш кога разговарам со сите спонзори, јас со секој ден викам кога ќе ме поддржиш, сакам да ме поддржиш од срце. Не сакам само да биде да се осеќаш должен дека мораш да ми даеш. Него јас сакам да биде она све смут. Да. Па јас така функционирам. Не сакам да се наметнувам кај некого, не сакам да бидам да осеќаш ти притисок дека јас сум во твоето присуство. Јас сакам ти кога ќе ме видиш да бидеш среќен дека си ме видел, дека си среќен што ме поддржуваш. Бидејќи ти поддржуваш спорт, поддржуваш возач кој што се натпреварува на европско, кој што е европски медалист, кој што остварил историски резултати за државата, кој што настапил на светско. И мислам дека секој еден таков спортист треба да биде третиран на најдобар можен начин. Да. Што те очекува во 2026 година? Што е на календарот? Па на календарот е исто продолжуваме во европскиот шампионат. Сега за сега фокусот ни е таму. И ќе видиме, не знаеме каде ќе донесе нели животот, можеби ќе настапиме на некој друг шампионат, но сега за сега не можам ништо да кажам затоа што немам уште ништо официјализирано. Така да јас чекам прво да се официјализира, па да се сподели со јавноста, затоа што мислам дека да се збори нешто кое што уште не е официјализирано, па не да боже ако нешто не испадне како што треба, после ќе биде па нели ваму, па нели таму. А сакаш да кажеш дека можеби има нешто да се каже, ама уште не е време? Па можеби ќе видиме, не знам. Не откриваш, значи, не откриваш. Добро, во поглед на европското, значи исти се тајминзите, во исто време се одржува. Да, исто почнува во мај. Каде се одржува? Оваа година ќе биде малку поразличен календарот, затоа што стартуваме во мај и ќе имаме неколку стази плюс, значи се вози плюс ќе возиме во Италија и плюс ќе возиме во Бугарија, бидејќи сега Бугарија изградија нова патека, која што е буквално по светски стандарди. И мислам дека за многу брзо таму можеби да се вози некој светски шампионат. Дали ќе биде со коли, дали ќе биде со мотори, не знам, ама од тој поглед се многу понапред од нас. Така да ќе возиме таму плюс, така да сите кои што сакаат да не поддржат и да не гледаат во живо како се надпреваруваме со тие тимови, ќе можете да ќе имаат патека на 200-300 километри од тука и ќе може да дојдат и да уживаат во тие моменти. Каде е во Бугарија? Мислам дека е тука Боровец. Аха, тука близко. Во поглед и самиот кажа дека во Македонија нема стаза, нема патека за мототрки, мислам дека нема ни за автомобилски трки, нели? Тоа е иста патека, да. Зошто е тоа така? Што мислиш, дали некогаш има ли некакви планови, дали некој размислува, можеби ти во тие кругови се движиш, па можеби разговараш со луѓе, размислува ли некој на таа тема да се направи нешто? Па сега за сега не сум слушнал таков проект. Знам дека требало нешто да се прави, потоа имаш еден во Кавадат, или не знам кај беше, имаш исто проект, беше кај мене дома со проектот, го гледавме, ама и тоа нешто застана така да не знам, нема никаква информација за тоа. Да, добро, како тогаш еве и вие мотоциклистите, но и еве и автотркачите и сите, како функционирате? Како вежбате, каде вежбате? Сега и ти велиш настапив на Леман од држава која нема патек. Тоа исто како да одиме на Олимпијада, нели, пливачи, а да немаат базен. Да. И сега ти, пример, вежбаш на суво. Мораш да идеш во Грција, Бугарија, нека што ти е најблиску, да пливаш и да идеш таму и да правиш резултати. И сега ти како? Каде вежбаш? Ние вежбаме со големиот мотор, вежбам во Грција, а сега набавивме и мини мото специјално за оние моменти каде што за пократки релации, односно на некој пример, народ ќе каже, паркинг места, каде што ќе можеш да си направиш сам некоја импровизирана патека и да тренираш, да ги осетиш оние лимити на предниот крај на моторот, на задниот дел од моторот, да видиш до кај можеш да одиш, до каде е више гумата не држи, пролизгува асфалтот, да го осетиш оној момент кога гумата е ладна, кога гумата ќе прегрее и се прават такви тренинзи од тој тип. Зимно време тренираме со мотокрос,
јас не тренирам толку многу често со мотокрос, но знам ета така да направам да тренинга во текот на зимата со мотокрос. Чисто од кејф што се вика да И некоја кондиција да те држи, тренинг и да ме одржи во некоја форма, да. А најчесто тренирам во теретана. А со големиот мотор од февруари гледаме да одиме еднаш месечно, ако можеме и 2 пати на тркачка патека. Најблиску ни е Грција, Серес. Сега од оваа година ќе биде Бугарија, така да тие 2 патеки ќе ни бидат на околу 250-17 километри од дома, што е навистина. Таму одиш, како е таму, се плаќа за користење на патеката? Си плаќаш. Еден ден ти е 100 евра ти е влез на патека. И плюс ти си користиш гуми, гориво, не де Боже, ако паднеш, сите тие резервни делови, сите тие проправни работи, си ги обезбедуваш сам. Како е состојбата? Разговаравме за тоа и минатиот пат во поглед од поддршката од државата. Така. Каква е таа поддршка сега, еве, баш во твојот спорт? Па, генерално, сум доста благодарен до Министерството за спорт, на чело со министерот Борко Рисовски, затоа што навистина на некој начин проценија дека станува збор за спортист кој што навистина се дава максимално во тоа што го правиме, не поддржуваат максимално колку што можат они. Во тој аспект сум доста благодарен и би било себично доколку се пожелам. Па ние прв пат имаме Министерство за спорт, до сега сме немале посебно, беше Агенција за спорт порано. Министерот Ристовски е човек кој доаѓа од спортот, би требало, предпоставам, да има сенс за овие работи. Апсолутно. За да даде поддршка. Добро, ние еве зборувавме за тоа и за во поглед на рейтинзи, на тие како се вика табели или не знам како е во мотоспортот. Како стоиш тука? Има ли такво рангирање? Кај нас е на годишно ниво. Пример, не е како во тенисот или не знам кај фудбалот, како бидејќи не пратам многу фудбал. Ама пример во тенисот колку што јас знам, може и ова да нема врска. Они се напоени цело време играат. Пример, нема тоа за 25-та бил, не знам, Федерер прв, па после од 26-та пак од 0, него они цело време имаат поени и се бидат. Кај нас е засебно, пример, една сезона. Сезона 2025-та почнува од мај до септември, кој освои поени прв, втор, трет, четврт, пети и така натаму. Од 2026-та повторно стартуваме сите од 0. Сега зборуваме за поени во рамки на таа Европска федерација или зборуваме за некое македонско рангирање? Не, за европскиот натпреварување. И во македонскиот е исто. На годишно ниво. Пример, ти си сега прв за 2025-та, 2026-та може ќе бидеш седми. Во поглед на европското рангирање, ти на пример во која категорија си? Јас сум во категорија Супер Сток 1000 кубни сантиметри. Тоа се мотори од 1000 кубни сантиметри кои што се со стандардни машини. Смееш да менуваш само во поглед на суспензија, електроника, систем за кочење и такви работи. И доколку продолжиш на ваков пат, што е врвот? Во MotoGP е врвот во твојот спорт? Врвот е MotoGP, World Superbike. MotoGP се прототипови, како што е Формула 1. Superbike е со серијски мотори како нашите, само што ги доработува фабриката. И тие буквално само личат како нашите мотори, а се небо и земја разлика. И World Endurance Championship, каде што настапивме ние. Тие 3 шампионати се врвот во светскиот моторциклизам. А под нив се европските, имаш нашиот е FIM Europe Superstock Cup, имаш FIM Junior, European Championship и така натаму, имаш категории 300, 600, 1000 кубни сантиметри. Така да има неколку варијанти за европски шампионати и тие 3 варијанти за светските шампионати на кружни патеки. И ти кога би можел да бираш која е твоја желба, што би било за тебе врв, каде да настапиш? Па јас сакам, зборам за можеби во некоја блискинина, можеби нема да се освари никогаш, сакам да имам full time на FIM Endurance Championship. Да имам една цела сезона извозено во светскиот ендуранс шампионат. Тоа е, пак ќе кажам,
Ние луѓето сме малце лакоми, никогаш не се задоволуваме со тоа што ќе го оствариме. Пример, кога сум почнал да се тркам, сум сакал мотор 125-ка. Кога сум ја остварил 125-ка, сум сакал 600-ка. Кога сум ја остварил 600-ка, сега сакам 1000-ка. Сега сакам ама малце поека да биде ова 1000-ка. Па сакам да настапам на БМО, сум настапил на БМО, сега некам на БМО, сакам на Фим Европ, на Алпе Адрија, па си настапил и таму, сега некам не таму, сакам на Фим ЕВЦ. Ајде одиме на светскиот ендурен шампионат, одиме и таму и сега и таму кога сме дошле, пак сакам уште нешто плюс, нема крај. Добро, претпоставам дека во спортот тоа е нормално. Па секогаш имаш некоја следна цел. Така. Додека не дојдеш до врвот, нели? Да. И пак кога дојдеш на врвот, ќе речеш добра, се гостив ова со моторите, и сега сакам и кај колите да се пробам, пак идеш кај колите. И така тоа е пример Валентино Роси. Он и се уште е најдобриот на сите времиња, ја заврши кариерата на 42-3 години и отиде да се трка со коли. Така да тоа нема крај, кога ќе влезеш во тој свет, е една друга димензија и нема, само влегуваш и возиш. Тебе ти е целта само да возиш, да има адреналин, да се натпреваруваш, да даваш све од себе, да се бориш со самиот себе си за да направиш, да бидеш подобар од тоа што си бил минатиот пат. Барем јас така гледам на работите. Мене ми е целта да бидам подобар од тоа што сум бил пред да настапам на следното нешто кое што ми е зацртано во главата, во тимот и да ги надминеш своите рекорди, да ги надминеш своите времиња. Апсолутно. Да бидеш подобар. Па добро, Христијан, мислам дека би требало на сите да не биде цел, не само во спорт, туку и во секој поглед да бидеме подобри, што можеме повеќе да ги исправаме своите грешки, да учиме од своите грешки. Апсолутно. И на крајот ти да бидеш подобар спортист, ние сите да бидеме подобри луѓе. Мислам дека тоа е целта. И тоа треба да го практикува секој еден човек на земјава, затоа што според мене лошото само не уназадува. Нема ништо добро ако направиш нешто лошо или ако оцрниш некој друг. Колку си подобар, мислам дека Господ ќе те награди дупло. Да. Тоа е мој личен став. Можеби грешам, но мислам дека не грешам, дека тоа е така. И еве за крај да те прашам, бидејќи тоа во последната емисија малку не изненаде, па се смеевме за тоа, па да те прашам, положи ли за возачка за мотор? Не, уште немам положил. Ќе полагаш ли? Па не знам, мислам дека нема да положам во блиски иднина, но пак ќе кажам, не знаеме кај не носи животот и што може да се случи. Може да изненадам другата година со дозвола. Да. Одлично. Ти благодарам за ова гостување. Ти посакуваме многу успеси во 2026 година. Па некаде после да се видиме пак, да видиме што си направил. Па со Господ напред. Ви благодарам и вас на поканата. Поздрав до сите гледачи и нека ме срекна новата 2026 година. Се разбира, срекна нека е, ова е и последната емисија за 2025 година на Студио 10. Се разбира, почитувани гледачи, ви благодариме што не следевте целата година, ви благодариме за целата доверба и внимание кои ни ги дадовте. Се надеваме дека и ние ги оправдавме вашите очекувања, дека ви дадовме доста нови информации, дека доста работи и согледавте од нашите гости, од нашите гостувања, од нашите анализи. Се разбира, тоа е нашата цел, да ве информираме за сето она што се случува, но и да погледнеме некогаш и подетално во работите. Ви благодариме уште еднаш и се разбира, ќе се видиме во новата 2026 година.